Интерни предмети полагаа матурантите од Средното општинско училиште Гошо Викентиев како дел од државната матура. Се полагаше и завршни испити. Матурата помина без никакви проблеми. Се појавиа сите ученици што беа предвидени за полагање, според тоа кој предмет го пријавиле, полагањето заврши во најдобар ред. Набледувачи беа инспектори од Бирото за развој на образованието и Државниот просветен инспекторат. Прв предмет што го полагаа матурантите како дел од државната матура од двете средни кочански училишта беше македонскиот јазик, а потоа ги полагаа странските јазици и математика. На крајот останатите предмети – бизнис, биологија, хемија, физика и историја. Дипломите за завршен испит на учениците ќе им бидат доделени на 30 јуни, а на оние кои полагале матура ќе имаат можности за приговор по објавување на резултатите. Во гимназијата интерни предмети не се полагаше. Матурантите во ово училиште со државната матура завршија на 16 јуни. Инаку првото пријавување од уписите во јунскиот уписен рок во средните училишта е закажано за 23 и 24 јуни. Во гимназијата има место за 282 ученици, распоредени во 8 паралелки, а во средното општинско училиште Гошо Викентиев 408, распоредени во 12 паралелки. Од годинава во ово училиште учениците ќе може да се запишуваат и на два профила со целосно нови содржини. Дел се старите профили од претходната година и два профили имаме нови кои ќе стартуваат по реформирано образование. Тоа се тригодишните занимања, профилот автомеханичар и електроинсталатер и монтер, кои се целосно изменети, значи внатре наставните програми. Неколку пати веќе го тоа напоменуваме дека веќе ќе се зголеме практичната настава, се отфрлат овие дел од општо образовните предмети со цел да се врати на старата слава тригодишното образование и занаечиските способности на учениците. Резултатите од првото пријавување ќе бидат објавени во среда на 25 јуни. Второто пријавување од јунскиот уписен рок е на 30 јуни и 1 јули. Потребни документи за запишување се бесплатна пријава од училиштето, оригиналните свидетелства, 5 до 8 одделение и извод на родени, како и белешка за примени вакцини. За да се запишат во средно, учениците треба да имаат минимум 30 бодови.